Ова е дневникот на К1 телевизија. Време е за најновите информации од регионот Македонија и светот. Започнуваме веднаш по кратките најави. Останете со нас. Реализација на инфраструктурни проекти во општина Неготино. Денес как дом одржа трибина во општина Неготино. Со носење браде и мустаки, мажите ја подигаат свеста за навремена дијагноза и превенција на рак на простата. Резервоар за вода во Тимјаник, модерна фонтана на плоштадот во Неготино, уредување на просторот околу спомен Костурницата и други инфраструктурни проекти се реализираат во моментов во Неготино. Во тек е реализација и на неколку други помали инфраструктурни проекти на повеќе места во оваа општина. Неколку инфраструктурни проекти се реализираат во моментов во Неготино. Градоначалникот Ванчо Апостолов најави дека треба да отпочне изградбата на втората делница од патниот правец Горни Дисан Вешје и патот Калање во Бела Вода, кои треба комплетно да се асфалтира до крајот на месецот. А земјените работи се веќе завршени со финансиски средства преку ИПАРТ програмата. Треба да отпочне со изградба на патниот правец, значи втората делница, од патот Горни Дисан Вешје. Исто така, во текот на ова недела треба да отпочне и, значи, знаеме дека од ИПАРТ програмата Калањево Бела Вода, значи, тоа е еден патен правец во должина од 450 метри, треба комплетно да се асфалтира, земјените работи се завршени и истиот ќе биде асфалтиран до крајот на овој месец ноември. Резервоарот за вода во село Тимјаник со зафатнина од 500 кубни метри, која е за водоснабдување на високата зона во градот, треба да биде завршен до крајот на овој месец. Како што информираше градоначалникот Апостолов, се очекува завршување на реконструкцијата на 10-та улица. После тоа следуваат секундарните приклучоци од самите куќи кои гравитираат на таа улица, каде главната водоводна мрежа се менува после 70-ти на години. Работиме на повеќе инфраструктурни проекти. Резервоарот за вода во Тимјаник, која е за висока зона Неготино, а нормално ќе прифати дел од ниската зона со зафатнина од 500 метри кубни, истиот треба да биде завршен до крајот на месец ноември и да биде пуштен во употреба. Реконструкцијата на последната 10-та улица треба да биде завршена за некои десетина дена, значи уште една улица не остана да се реконструира и после тоа нормално треба секундарните приклучици од самите кучи кои гравитират на тие улици каде што главната водоводна мрежа после 60-70 години е заменета и да биде некаде на пролет таму пуштена во употреба. Се уредува и паркот кај спомен Костурницата со повеќе содржини. На ова место граѓаните на Неготино ќе можат да поминат дел од своето слободно време. Во тек реализацијата и на неколку други помали инфраструктурни проекти на повеќе места во општина Неготино. По повод парламентарните избори во Македонија, ГДОМ денес ко одржа трибина во општина Неготино. Тие побараа масовна излезаност на граѓаните на Неготино и од цела Македонија за предстојните парламентарни избори, за да се докаже дека граѓаните се тие кои ја даваат и одземаат власта и тие избираат во каква држава сакаат да живеат. Граѓанското движење за одбрана на Македонија денеска одржа трибина во Неготино. Поводот е најавените предвремени парламентарни избори закажани на 11. декември. Од тука гласно порачаа дека македонецот сака просперитетна држава, побогата држава во која платите ќе бидат повисоки, инфраструктурата подобрена, здравството и образованието на уште повисоко ниво. Ние македонците немаме грдо лице, дека Македонија нема грдо лице. Грдо е лицето и душата на оние кои што сакаат да не ни го сменат името, да не обезличат, оние кои што ни најавуваат двојазичност во државата, грди се оние кои што сакаат да ни ја федерализираат државата, кои што сакаат
да не обезличат како граѓани, како народ, како луѓе кои што си ја сакаме оваа нашата татковина Република Македонија. Исто така испратија порака дека со сила ништо не може да се направи. Тоа се докажа на изборите во САД, дека народот е тој што одлучува и треба да се почитува неговата волја. Избори не се добиваат на сила, порача Александар Даштевски од ГДОМ. Па пораката која ќе испративме од Неготино денеска ќе биде дека не може на сила ништо да се направи. Тоа го видовме во САД со Доналд Трамп, истиот човек кој овде ги прави проблемите, кој ја плаќа опозицијата и невладините организации Джордж Сорос, проба тоа да го направи во Америка, меѓутоа видовме дека тоа не успеа, загуби затоа што народот излезе и ја каже својата вистинска волја. Веќе ќе не може на тој начин да се местат избори, да се добиват избори на сила и да не се почитува волјата на народот. Значи, на 11 декември ќе се случи референдуми во Македонија и волјата на народот ќе дојде до израз и народот ќе одлучи кој ќе владе овде и дали ќе ја свиткаме кичмата, видовме дека тоа не се случи во Америка. Представниците на ГДУМ побараа масовна излезност на граѓаните на Неготино и од цела Македонија за предстојните парламентарни избори, за да се докаже дека граѓаните се тие кои ја даваат и ја одземаат власта и тие избираат во каква држава сакаат да живеат. Месец ноември е посветен на машкиот пол, па затоа мажите со носење брада или мустаки успешно ја пренесуваат пораката за подигнување на свеста на машките болести. Според доктор Јовик, секој маж треба да прави почести и превентивни прегледи, се со цел да се спречи појавата на рак на простата и другите машки болести. Ноември е месец посветен на машкото здравје. Со носењето брада или мустеки, мажите ја пренесуваат пораката за подигање на свеста за карцином на простата. Целта на Мовембар е да го промени лицето на здравјето на мажите. Уролог доктор Горан Јовик смета дека мажите се почесто треба да прават превентивни прегледи со цел на времена диагноза и превенција на рак на простата. Не секогаш покачениот резултат на ПСА, значи покачениот резултат на простатично специфичниот антиген ни покажува дека се работи за малигно заболување, но може да не упати да правиме понатамошни, да направиме понатамошни анализи и евентуално да го откриеме малигното заболување на простатата во една рана фаза. А тоа е многу битно затоа што откривањето на карциномот на простата во пораните фази е тоа малтене 100% излечива болест. Мажите имаат се почесто страв да посетуваат уролог при појава на првите симптоми. Доктор Јовик вели, веднаш треба да се побара лекарска помош. И тоа е проблемот што пациентот се навикнува да живее со овие симптоми. Значи, он ги има симптомите, а продолжува да живее. И тоа е најголемиот проблем и он и понатаму не се јавува на лекар. Значи, кога ќе се здружат обично повеќе симптоми, почнуваат сериозните тегови, тек тогаш се јавува пациентот на лекар. Така да добро е оваа кампања, повторно ќе повторам, за порано јавување на лекар, еден рутински уролошки преглед. Касното откривање на рак на простата многу тешко се лекува, а понекогаш може да има и смртни последици. Затоа доктор Јовик апелира. Доволно е да кажам, значи, на улица, не само во ноември месец, кога ќе видите машто бркови, нека ве подсети тоа на машкото здравје и да посетите уролог. Оваа кампања започнала во ноември 2003 година како мала акција на неколку мина ентузијасти, а до денес се претворила во глобална акција за подигање на свеста за здравјето на мажите. Во Македонија успешно функционира веќе 5 година, се со цел мажите да се потикнат почесто да прават превентивни прегледи, а со тоа да се намали бројот на смртни случаеви за лицата кои заболуваат од оваа болест. На 15. ноември во вторник Советот на Општина Велески ја одржи 60-та седница. Покрај советничките прашања, советниците ќе разгледаат 21 точка на дневен ред, од кој прва е предлог измени и дополнување на буџетот на Општина Велес за 2016-та.
Советниците на Совет на Обштина Велес во вторник ја одржат 60-та седница. На истата се поставени 21 точка на дневен ред, од кои прва точка е предлог измени и дополнување на буџетот на Обштина Велес за 2016 година. Ќе се расправа и за предлог одлуки за откажување од корисничко право од недвижен имот, како и утврдување потреба за донесување на урбанистичка планска документација, со која ќе се изврши проширување на планскиот опфат и вклопување на бесправните изградени објекти. На дневен ред е и предлог програмата за изработка урбанистички планови во Обштината за 2017 година, како и предлози за програмите за активностите, градежно земјиште, против пожарна заштита и управување со кризи, потоа за локалниот економски развој, информатичката технологија, заштита на животната средина, одбележување годишнини и значајни настани и личности, предлог програми за активностите на Обштина Велес во областите на културата, образованието, социјалната заштита, здравствената заштита, спортот, поддршка на млади, граѓанскиот сектор, промоција и комуникација со јавноста и меѓународна соработка, сите за 2017 година. Предвидена е точка за предлог решение за именување на член на Совет на млади и Совет за превенција на детско престапништво. Училишниот спорт и спортските клубови се повеќе даваат позитивни резултати во развојот на спортот во Македонија. Овој проект е поддржан од Министерството за образование и наука и Агенциите за млади и спорт во координација со Владата на Република Македонија, а истиот се реализира преку Факултетот за физичко образование, спорт и здравје. Училишниот спорт и спортските клубови даваат позитивни резултати во развојот на целокупниот спорт во нашата држава. Факултетот за физичко образование, спорт и култура, заедно со Федерацијата на училишен спорт на Македонија, се стреми кон стручно едуцирање на спортските работници со цел поквалитетно реализирање на спортските активности. Факултетот секогаш како реализатор на овие програмски активности кои што необходно е она што го прави целата оваа, да кажам, спортска популација во однос на инфраструктурата, во однос на третиот час што се даде, бидејќи тука не одстапнуваме многу од европските и светските земји, меѓутоа ние сакаме уште повеќе квалитет, уште повеќе да го подигнеме, да подигнеме физичката активност, бидејќи физичката активност е неминовно од општественото живење и само преку вакво делување ќе можеме да зборуваме за здрава младина. Овој проект е во функција на зајакнување на организацискиот модел на училишниот спорт, вели подпредседателот на Федерацијата на училишен спорт на Република Македонија Славчо Давидков. Сојузот на училишен спорт на Општина Велес функционира беспрекорно со децении наназад. Училишните спортски клубови доаѓаат до поголем израз во помали средини, кај што нема општински сојузи, кај што има помал број на ученици на училишта, тогаш училишните спортски клубови ја преземаат функцијата на општинските сојузи на училишен спорт. Значи, тоа е цел, а не масовноста не е приоритет толку со формирањето и покрај тоа што да, се чувствува, меѓутоа не е предуслов. Меѓусебните надпревари се одлична можност учениците да ги покажат нивните квалитети и истите да придонесат за нивни понатамошни успеси. Со почетокот на учебната година започнуваат и надпреварите. Надпреварите ги организираме прво, како што реков, на ниво на училиште, меѓу генерации се избираат селекции, па тие селекции се надпреваруваат меѓу училишта во лига систем. И надпреварите траат зависно со тоа кога е крајното завршното на државно првенство. Значи, една година имаме олимпијади за основни училишта и државни првенства за државни спортски игри за средни училишта наредната година, значи на две години. Овој проект е поддржан од Министерството за образование и наука, Агенцијата за млади и спорт во координација со Владата на Република Македонија, а во реализација преку Факултетот за физичко образование, спорт и здравје и Федерацијата на училишен спорт на Република Македонија.
Државната изборна комисија синоќа ги разгледа кандидатските листи за предстојните парламентарни избори, а на делот коалициите и партиите им даде рок од 48 часа да ги отстранат констатираните недостатоци. Објавена јавниот повик за избор на најдобар млад научник за 2016 година. Признание што седма година поред го доделува председателот на Република Македонија Ѓорге Иванов. Останатите вести од земјава во продолжение. По разгледувањето на кандидатските листи за предстојните парламентарни избори, Државната изборна комисија на делот коалициите и партиите им даде рок од 48 часа за да ги отстранат констатираните недостатоци. Неголемиот број забелешки се однесуваат за листата на Социјалдемократската партија на Македонија, која достави листа со имиња слични со кандидатите на другите партии. На 20 ноември ќе се одржи ждребувањето за редоследот на кандидатските листи за предстојните парламентарни избори. До Државната изборна комисија кандидатски листи доставија коалицијата за подобра Македонија, предводена од ВМРО ДПМНЕ, опозицијската коалиција предводена од СДСМ, коалицијата за промени и правда, коалицијата ВМРО за Македонија и коалицијата Алијанса за албанците. До 31 декември трае јавниот повик за избор на најдобар млад научник за 2016 година. Признание е што седма година поред го доделува председателот на Република Македонија Ѓорге Иванов. На повикот може да аплицираат млади до 30 години кои во досегашната научна работа имаат постигнато значени научни резултати. Услов за конкурирање е да имаат добиено награда или признание за научно-истражувачка работа, да се објавени резултатите од научно-истражувачката работа и применливост на резултатите од научното истражување за тековната 2016 година. Апликацијата за учество на јавниот повик треба да содржи биографија, реализирани проекти во 2016 година со кои се конкурира и доказ за државјанство на Република Македонија. Документите треба да се достават до кабинетот на председателот Иванов најдоцна до 31 декември. Ова признание се доделува по иницијатива на председателот Иванов и истото има за цел да го потикне развојот и да ги стимулира вложувањата во науката и научните достигнувања. Минатата година за најдобар млад научник беше прогласена доктор Михаела Ангелова, која работи во полето на биоинформатиката. Силен земјотрес со магнитуда од 7,4 степени денеска го погоди Нов Зеланд. Според австрискиот министер за надворешни работи Себастијан Курц, за Турција нема место во Европската унија. Во водите на Средоземното море спасени се околу 1400 мигранти, соопштува италијанската крајбрежна стража. Деталите ги има Сања Левкова Ангелова. Земјотрес со интензитет од 7,4 степени го погоди Нов Зеланд, 95 километри од градот Кристчерч. Овој град беше погоден од силен земјотрес во 2011 година, во кој загинаа 185 лица и кој речиси го уништи целиот град. Денешниот земјотрес се почувствувал дури до Велингтон, каде се активирале сирените од возилата, а луѓето панично со солзи во очите бегале и ги напуштале зградите. По земјотресот, цивилната одбрана на Нов Зеланд предупреди на опасност од цунами на источниот брег на јужниот остров. Цивилната одбрана ги советуваше жителите на источниот брег да се поместуваат кон север. Во септември, земјотрес со јачина од 7,1 степен го погоди североисточниот дел од островот на 169 километри од Гизборн, што ги принуди надлежните да алармираат на можно цунами. Тогашниот земјотрес предизвика штета на објект, но немаше повредени. Себастијан Курц, австрискиот министер за надворешни работи, изјави дека во Турција се случуваат се поапсурдни и посурови дела. На таквата Турција и нема место во Европската унија, нагласи шефот на австриската дипломатија. Тој истекна дека Турција се повеќе се оддалечува од Европа, заради што спогодбата за бегалците наскоро ќе стане минато. Во врска со барањата на Турција за отварање на другите поглавја во пристапните преговори во Европската унија, како и за визната либерализација,
Курц порача дека ништо од тоа не доаѓа во предвид. Според него, се поголем број европски земји го застапуваат овој став. Европската Унија мора самата да си ги заштити своите надворешни граници, истакнувајќи дека секој еден кој легално ќе тргне на пат кон Европската Унија, нема да успее во намерата, изјави Курц. Околу 1400 мигранти спасени во повеќе координирани операции во водите на Средоземното море. Италијанската крајбрежна стража соопшти дека 6 од 7 пловила биле гумени чамци. Само во еден од чамците, чии патници биле спасени од брод со кој управувале припадници на хуманитарната организација Лекари без граници, се наоѓале околу 800 лица и 20 деца. Од почетокот на ноември, 5400 мигранти се пристигнати во Италија, што е драстично зголемување во однос на 3200 во текот на целиот ноември минатата година. Во водите на Средоземното море, годинава настрадаа повеќе од 4000 мажи, жени и деца, наведуваат меѓународните организации. Денеска имаме сончево време со мала до умерена облачност. Температурата се искачи до 13 степен. Утре не очекува слично време на денешното, но постудено. Графичкиот приказ во продолжение. Со оваа информација го завршуваме дневникот. Останете и понатаму со К1. Пријатно!